Работник загинал во фабрика во Тетовското село Порој. Според полицијата, вчера во 15 часот и 53 Градежен работник од Куманово тешко повреден по пат од куќа, како што информираат од регионалниот центар за Еден полицаец е повреден откако непознат сторител со джип се насочил кон полициска патрула, која Работник се здоби со тешки телесни повреди откако падна од голема висина при монтирање. 19 годишен кавадарчанец се повредил денеска управувајќи Вилјушкар во Росомаско. Полицајци се повредиле при сообраќајка со колни на Мавара. Повредени се 30 биле повредени. Откако пожарно падно возило се преврте кај местото Триангла. Ова се само дел од несреќите при работа забележани во полициските билтени во месец јули. Градежни работници, полицајци, земјоделци. Бројот на случаи со телесни повреди, заболување од работа или смртни последици е алармантен. Еден од нив е Силја Тиш. Во својот дом во Скопски Чаир не дочека со своето семејство, за кое се грижи со инвалидската пензија веќе 20 години, откако поради лошите услови во кои работел, останал траен инвалид. Како почеток почнала од 98 година, 6 месец. Како откритие на болеста. 6 месец, 98 година. Фактички јас сум бил на работа, сум работел со вода, сум перел улици и после работно време сме дошли така мокрени, потени, студи, не студи, седи, кај ќе седиш све студено. И од тоа почнало како настинка, од таа настинка дошло до откажување тотално на двата бубрега. Од 98 година, повеќе од 20 години сте инвалид како резултат на повреда заболување од работното место. Како државата ви помогна во овие 20 години? Што добивте од државата, од системот, за да можете да преживеете со оглед на тоа што повеќе не можете да работите? До сега ништо. И не верувам дека бил некој. Како ни од фирма, ни од држава, ни од никого. Сем таа пензија, тогаш кога се пензионирав, дури 3700 динари ми била пензија. Со свет на доместокот што имаме сега 1500 динари како оштетување на тело. Ваквите случаи се бројни, а меѓу нив има и многумина кои воопшто не успеале да обезбедат надомест или инвалидска пензија. Од Македонското здружение за заштита при работа велат дека огромен број работници воопшто не си ги знаат своите права. Колку работниците си ги знаат своите права, особено при ваков тип на несреќи и настани, и колку работодавците ги почитуваат тивните права? Изненадувањето дојде кога пред неколку години направивме едно истражување и во тоа истражување увидовме дека македонскиот работник генерално нема представа што значи безбедност и здравје при работа. Првиот удар кој го претрпува од страна на професијата безбедност и здравје при работа е кога ќе му се случи несреќа. Но тогаш е веќе касно. Што прво треба да се направи доколку дојде до ваков случај на несреќа при работа? Кога ќе се случи веќе несреќа на работно место, потребно е пред се да се појавиме на радарот на државата. Тоа значи лекарот каде што сме отишле, значи мора да биде установа, да биде лекар, да биде кој ќе првиот ја истретира повредата. Во меѓувреме мора работодавачот да ги пријави како немил настан до Државниот трудов инспекторат во рок од 48 часа. Бројките според МЗЗПР се аларм дека на ова поле треба итно да се преземат мерки. Дури една е премногу, но кај нас има премногу несреќи на работното место. Според оние податоци кои ние ги водиме како Македонско здружение за заштита при работа, некако во изминатите десетина година некој просек е 40 несреќи со смртен исход на годишно ниво. И за да остане некако во ушите, ние најчесто зборуваме дека една несреќа неделно се случува на работното место кој има смртен исход. Според евиденцијата на Македонското здружение за заштита при работа, во 2017 година на работното место загинале дури 24 работници, а повредени биле 134. Најбројни се насреќите во дејностите како земјоделието, каде работниците произведуваат за потребите на сопственото домаќинство. По нив се несреќите во градежништвото, а на трето место на црната статистика е преработувачката индустрија.
Од Државниот инспекторат за труд велат дека според нивната евиденција, лани во Македонија биле регистрирани 1693 полесни и потешки повреди на работното место, 2 колективни повреди и 14 несреќи со смртни последици. Во првата половина на 2018 регистрирани се 928 полесни и потешки повреди и 9 повреди со фатални последици. Слави Царсова за Сител телевизија.